На ден пред заминување на македонската делегација во Тел Авив за престојниот Евросон, каде денеска имаме Тамара со нас, повеќе од очигледна причината зашто ти имаме, бидејќи денеска ќе се одвива последното пред Евровизиско дружење со твоите фанови. Да. Се наближува. Не сме се виделе. Да. Реално. Да. Кажи ми, дали после сега трема, кога веќе заминуваш, дојде тој момент? Не, пројде еуфоријата. Да? Искрено да, на почеток бев многу, мислам, еуфоријата не е дека прошло, сега све дека ми е лабаво. Али на почетокот малце бев така по изваден од памет, додека уствари не се напри песната. Од кога се напри песната и од кога ја видов тоа како све проаѓа, така едно олеснување имам, некако така како камерот се да ми падна. И се сум многу кул. Спремни сме, одлични сме, секи биде совршено. И идаме да се забавляме се. Да, пред се забава, потоа нели што ќе биде, биде, оставаме нели на среќа. А сега се упатуваме иначе на кај Брикит. Идеме на пред Евровизиско дружење. Имате, веќе не очекуваат фановите. Да, и вашите колеги. И имаме, имате чест да ве поваза малце по градот. Одиме на возање со Тамара. Имаме чест и задоволството Тамара Тодевска да не вози. Тамара, веќе радиото е пуштано, не е пуштано, што се случува сега? Не знам, еве, нешто ми се укачи. Само што го запали автомобилот, ти брзо возиш. Еве го! Само да слушате што слушам јас во кола. Ајде да видиме. Мислам, што постојано се слуша кај мене во кола, али сега, пошто Хана е во Белград кај тетка ѝ, не работи радиото. Него. Ете го. Леле, не смеам тука лево сега. Шуку мене. Ништо. Тамара, докада се подготовките за Евровизија? Готови сме. Денес е недела и ние тргнуваме со Бајле во 9 саат, полетуваме од Приштина. Затоа што нема летови од Скопје за Истанбул. Кои се ќе доаѓа со тебе сега во Тел Авив? Со мене во Тел Авив имам четворица кои што сме на сцена. Јас и тројцата, нели, пратечи вокали, наши познати и признати музички имиња. Васил Гарванлиев, Александра Јанева и Антонија Гиловска. После пробите и после сите работи што ги завршивме заедно, сватифме дека Македонија не ни имала таков бек вокал до сега. И така добри вокали. Се е готово, се е спремно. Ношпал ја заврши халината. Да, смарагдна. Смарагдна зелена халина носам. Фустан да не речам. Ќе открива многу или ќе покрива? Па не кефме да открива многу поради тоа што песната е многу нежна. Максимално верувам дека сите ние ќе го дадеме максимумот. Имаме топ песна, имаме многу мокна порака, го имаме најмокниот вокал оваа година на Евровизија. Во принцип, моите песни во живото што сум ги правила сите имале своја приказна и позадина. Во моментов, најголемата љубов е моето семејство. Моите деца и мојот сопруг, и тоа е тоа кое што мене ме дефинира како човек. Кога седнавме со Коста и кога решивме дека ќе бидеме горди на нешто што ќе направиме, тој ме праша, на што си горда? И не се двоуме воопшто, но знаев дека се тоа моите деца и дека е тоа моментот што се остварив како мајка. Ми рече, кажи ми, зашто сакаш да пишувам? И ја реков, сакам да пишуваш за Хана. И што сакаш да ја кажеш на Хана? Сакам на Хана да ја кажам многу работи и сакам кога ќе ме гледа за 20-тина... Сакам кога ќе ме гледа за едно 20-тина години, па и не 20, помалце, да каже, е, мајка ми стварно имала, зашто ми го зборала ова и имала причина зашто ја направила оваа песна. Така што, од таму тргна се. И тргна од Girl, првиот збор, Робер, така беше, тргнавме од Girl и од тука почна се. Мачка, дали доаѓаш Тамара во Тел Авив? Па, не доаѓам. Од причина од тоа што мислам дека малци ја поише притисок би имало од неа,
а гледањето ќе биде преку телевизија, а од друга страна мислам дека и треба да се справам со помалиот, односно со удар. Што ќе посегаш на Тамара за овој пристоен евровизијски настап? Па синоќа и посакав нешто и кажав со една реченица во кратки црти, тренувајќи од спортски аспект. И кажав дека треба што помалце да се става во глава, значи тама во Тел Авив да иде со денесината екипа, да се забавуваат, да се опуштаат и нормално притисокот од денесина страна ќе биде многу помал. Raise your voice and say it loudly. Show them what it means to stand up proudly. Tell them this is me, and thanks to you, I'm proud. I'm proud. I'm proud. Go on now, tell them. Raise your voice and say it loudly. Show them what it means to stand. Ајде еден фотошутинг и сите да дојдете да си земете колаче од Моцарт и CD и мајчка. Фала ви што дојдовте.